Ово е подкаст во рамки на програмата Граѓаните против корупцијата. Преку нашите разговори ќе се обидаме да ги идентификуваме различните видови на корупција кои влијаат врз нашата заедница. Идејата е со континуирана работа да го потенцираме активизмот на граѓаните во борбата против корупцијата. Македонски центар за меѓународна соработка во рамките на нивната работа го изработија извештајот за процена на корупцијата во Северна Македонија. Истражувањето се прави на секој две години од 2014 година. Податоците за последното истражување, за кое ќе разговараме во овој подкаст, се однесуваат за 2023 година. Извештајот за процена на корупцијата представува сеопфатен преглед на состојбата и динамиката на корупцијата во Северна Македонија. Методологијата за подготовка на овој извештај користи различни извори на информации и ги комбинира квалитативните и квантитативните методи за следење и процена на корупцијата, меѓу кои и анкета со населението. За каква е состојбата со корупцијата во нашата држава, во овој подкаст разговарам со Снежана Камиловска-Трповска, координаторка на програмата Граѓаните против корупцијата, и Јасмина Ристовска, координаторка на регионалната мрежа за антикорупција СЕЛТИ. Каква е состојбата со корупцијата во нашата држава, какви се проценките, ќе ни кажат од нивните резултати? Што се случува и како се гледа на корупцијата во нашата држава? Според последното истражување за нашите граѓани во 2023 и во 2021 година, корупцијата представува најголем обштествен проблем со кој тие се соочуваат. Таа е на врвот на проблемите пред политичката нестабилност, сиромаштијата, организираниот криминал и ниските приходи. А доколку ја ставиме во корелација корупцијата со организираниот криминал како состојби кои што имаат иста позадина и барат некои поврзани мерки за нивно сузбивање, тогаш борбата против корупцијата и организираниот криминал е на врвот на проблемите на кои што треба да работиме. А од аспект на причините кои што ја предизвикуваат корупцијата, за над 80% од нашите граѓани, постојањето на морална криза во општеството, понатаму неефикасноста на судскиот систем, како и желбата за брзо лично богатење на оние кои што се на власт, се главните причини кои што влијаат на широко распространетата корупција. Види, Мартина, сето ова што го кажа сега Јасмина е еден солиден податок за тоа каква е реалната состојба која што ние граѓанските организации како такви ја прецепираме години наназад и укажуваме на сите овие проблеми кои што доведуваат да граѓаните имаат една апатија во општеството и да корупцијата продолжува да биде на нивото на кое што ние без да има никакви позитивни резултати во борбата со истата. Имено самото тоа што е веќе проблем број 1, перцепирано од граѓаните, на толку големи случаи кои што се лиферуваат во јавноста поврзани со високата корупција, многу е очекувано дека перцепцијата на граѓаните ќе биде токму таа, дека корупцијата е најголемиот проблем. Од друга страна, кога се гледа дека државата, односно институциите, гледано во целост, од правосудните, од високата извршна власт, па до се најобичните, да кажеме, институции на локално ниво, не превзимаат реални мерки и активности да се борат против корупцијата, логично е и понатаму да очекуваме дека овие бројки ќе растат или дека ќе останат на оваа состојба како што ги гледаме и денес. Кои се сите оние фактори кои што влијаат врз решириноста на корупцијата во нашето општество? Па како што споменавме, неефикасноста на судскиот систем од аспект на неказнивост, постојањето на морална криза во општеството, понатаму неказнивоста, односно неефикасноста на судскиот систем, како и желбата за брзо лично богатење на оние кои што се на власт или недоволна заштита на укажувачите, се причини кои што влијаат на широко распространетата корупција. Тука мораме да го апострофираме проблемот кој што го гледаме со неказнивоста. Колку се поголеми, попоразителни бројките поврзани со неказнивоста, толку повеќе на граѓаните, институциите им велат сторете ја корупцијата наместо да се борите против истата. И токму тие причини корупцијата е развиена на тоа ниво на кое што ние гледаме денес. И тука веќе не зборуваме само исклучиво за високата корупција, која што нели е најголемиот проблем кога станува збор за корупција и сакаме ние да зборуваме пред се за неја и да се бориме. Но на граѓанинот треба да имаме во предвид дека исклучително значена му е она ситната корупција, бидејќи со таа се соочува во неговиот секојдневен живот. Дали е тоа од лекарски услуги, дали е тоа од образовни услуги, дали е тоа од секојдневни административни услуги за кои што граѓанинот на одреден начин веќе и си ги платил тие услуги што треба да ги добие бесплатно. Граѓанинот е веќе во состојба кога знае дека за одреденото нешто што државата треба да му го обезбеди на одреден начин, без корупција тоа не може да го добие.
тука повторно се враќаме на тоа дека секојдневно гледаме дека имаме состојби во кои што големите сторувачи на висока корупција, односно оние кои што го прекршиле законот и сториле одредено кривично дело, не завршуваат во затвор. А да не зборуваме која во корелација на ова која ќе го ставиме измената на кривичниот законник, каде што ние имаме една состојба во која што на некој начин се дозволи, наместо да се стави во затвор оној кој што на вистина сторил корупција, напротив да заврши како граѓанин кој што може да обавува висока државна јавна функција. А дополнително да не заборавиме дека многу повеќе суди во затвор за украдени 10 кебапчиња, него за сторена висока корупција. Едни од податуците кои што ги имате во истражувањето кажуваат за искуство со корупција, коруптивен притисок. Дали можеме го појасните овој дел, што значи коруптивниот притисок и искуство на граѓаните со корупција? Да. Искуството со корупцијата се мери според контактите на граѓаните со службени лица и при тоа соочување со барање, односно давање на подкуп, токму коруптивниот притисок и вклученост во корупцијата даваат реална слика за искуството на граѓаните со корупцијата. Кога зборуваме за коруптивен притисок, се зборуваме за контакти на граѓаните со службени лица, каде што тие службени лица им бараат за возврат одреден подкуп. Барањето на подкуп може да биде директно, експлицитно барање на подкуп или индиректно преку укажување со некои сигнали или знаци дека службеникот очекува нешто во возврат, што ќе доведе до позитивен исход за граѓаните. При тоа, коруптивниот притисок е одлучувачки за вклученост во корупција, односно повеќе коруптивни дела се случуваат по активно барање на подкуп од страна на службениците. Според податоците од последните истражувања, бележиме намалување на коруптивниот притисок и вклученост во корупција во земјата, односно во 2023 година 31,3% од граѓаните биле изложени на коруптивен притисок, односно им било побарано подкуп, а 25,5% од граѓаните биле вклучени во корупција или дале подкуп. И сега со последното истражување се бележи изголемување на отпорот на граѓаните. Тоа е разлика помеѓу притисокот и вклученоста во корупцијата, а зголемувањето на отпорот значи дека граѓаните се во поголем број од граѓаните донеле одлука да го одбијат побараниот подкуп од страна на службеникот. Доколку овие проценти, па ги со овие проценти направиме некоја проекција на население, доаѓаме до бројки дека околу 460.000 граѓани биле изложени на притисок, односно им било побаран подкуп, а 370.000 граѓани подкупиле барем еднаш во текот на минатата година. Овде зборуваме за бројки кои што укажуваат на широко распространената административна корупција. А од друга страна, доколку земеме одредени статистики за број на пресуди во врска со коруптивни дела и ги ставиме во корелација со овие бројки од истражувањето, зборуваме за стапка на ефикасност на институциите од само 0,026%. Што е многу мала стапка. Јас овдека би надополнила дека паричката има две страни. Расте отпорот, да, гледаме дека поголем број на граѓани решиле дека нема да сторат коруптивно дело, но сепак не треба да занемариме дека речи се 400.000 граѓани сториле некакво коруптивно дело во текот на 2023 година. Можеме да предпоставиме дека станува збор за пониска корупција, бидејќи нели како такви граѓаните може би не се соочени со директно сите тие 400.000 со висока корупција, но на некој тип на пониска корупција. Но тоа е исклучително висока бројка, кога ќе го видите целокупното население, особено полнолетното население, и не треба да се занемари таа бројка на која што ние треба да влијаеме и да се укажува на тоа што значи корупцијата и какви се негативните и штетните влијанија од истата. Тоа што го кажа Јасмина во врска со корелацијата на неказнивост е она што го дискутиравме пред малку. Односно, тоа дека како и да ја вртиме повторно оваа паричка, ние се соочуваме со истиот факт и податок дека на крајот правосудните судските органи немаат капацитети или немаат моки, или немаат доволно екипираност, немаат доволно знаење, можеме да наредиме низа на фактори кои што може да влијаат на ова, но на крај се резултира со едното единствено дека оние што сториле некакво коруптивно дело не завршуваат во затвор. На крајот на денот произлегува дека еве од ние што сме тука трите, на некој од нас му било имал некаков притисок поврзан со корупција во текот на 2023 година. Зарем тоа не е поразително ние да го знаеме и да го живееме, а ништо да не направиме. И сето тоа кога ќе го поврземе со фактот дека
на големо се зборува за борбата против корупцијата од страна на политичките чинители, гледаме дека реално, де факто, политичката волја ја нема. Затоа што не е битно само да се излезе на говорница, дали тоа ќе биде владина говорница, парламентарна говорница, или сега она што не очекува од говорниците на изборните штабови и сите тие што ќе се случуваат, да кажеме, собери на политичките партии, не е битно само да се каже дека ќе се борат против корупцијата. Не е битно само да наведат во нивните политички програми дека тоа ќе им биде првото прашање на кое што ќе работат во текот на нивниот мандат. Треба да видиме реални мерки. Не само декларативна изјава дека постои политичка волја за борба против корупција, што на жалост години наназад ние реално не ја гледаме. Спомнавме различни форми на корупција, од ниска корупција до административна корупција. Колку граѓаните и каде ја препознаваат корупцијата во нашето општество? И дали ја препознаваат? Да. Ставовите на граѓаните, односно нивниот однос кон корупцијата и перцепциите за корупцијата влијаат врз актуелната вклученост во корупција до одреден степен, но во принцип ставовите на граѓаните изразуваат општата социјална и политичка атмосфера во општеството поврзано со корупцијата. Кога зборуваме за свесност на граѓаните за корупцијата, зборуваме за нивото на разбирање или да идентификување од страна на граѓаните за тоа што представува корупција. Може да имаме висока, умерена или ниска свесност кај граѓаните. Кај висока корупција, поголем број од моделите на коруптивно однесување се препознаваат како корупција. Кај умерената, поголемиот дел од модели на коруптивно однесување се препознаваат, меѓутоа одреден број на коруптивни дела се сметаат за нормална појава. И ниска свесност, кога многу мал број на коруптивни дела се третираат како корупција. Според податоците од нашето истражување, нашите граѓани имаат висока свесност за корупцијата, па така давањето на пари на полициски службеник со цел да се избегне одземање на возачка дозвола при сообраќаен прекршок или подмитување со цел да се добие јавна набавка или одредена концесија се смета за корупција, а од друга страна па давање на подарок на доктор за подобар третман во болница најмалку се перцепира како коруптивно дело. Повторно ни покажува дека граѓаните, значи, ја перцепираат корупцијата, знаат што е корупција, може да ја дефинираат и да ја детектираат самите, но треба да бидеме, некако би рекла, на чисто и со нас, дека многу е полесно кога ќе ја перцепираш корупцијата кај другиот, него кај себе. И треба да бидеме исто на чисто дека кога станува збор за некои екзистенцијални прашања и да се запрашаме самите себе си, колку реално би биле отпорни да се стори одведено коруптивно дело. Особено кога станува збор за прашања кои што се поврзани со здравјето на секој еден нели граѓанин, за самите нас, за нашите најблиски. И тука најчесто се гледа таквиот тип на корупција кога е истата изнудена. Знаете дека мора да направите затоа што е животно загрозувачко прашање. И тоа се злоупотребува. Знаејќи го тој факт, знаејќи дека системот не функционира на начин што он овозможува такво нешто наместо да оне возможи, ние се доведуваме во состојба да веќе корупцијата ни биде добро утро. Така. Ме интересира сега, чисто да ми разјасните, која е разликата помеѓу прифатливост и подложност на корупција? Така, прифатливоста на корупцијата ја зема во предвид толеранцијата или недостигна толеранција кај граѓаните за корупцијата и коруптивните дела, односно зема во предвид колку е прифатливо за граѓаните, членови на владата, на парламентот, представници на централна или локална власт да добиваат подарок, услуга или пари за да завршат за да решат одредени проблеми, односно до кој степен корупцијата се толерира во вредносниот систем на општеството. Последните податоци покажуваат дека се намалува прифатливоста на корупцијата од страна на граѓаните, па 62,9% од граѓаните не прифаќаат корупција, за разлика од 37,1% од граѓаните кои што ја одобруваат, да речеме, корупцијата. Иако бележиме намалување на оваа бројка, сепак се работи за голема бројка која што представува проблем во развивање на антикоруптивни политики во државата, бидејќи коруптивното однесување на граѓаните може лесно да се експлоатира од политички или бизнис фактори.
Со тоа што помладата понова генерација на граѓани од 18 до 29 години се помалку е толерантна, односно помалку ја одобрува корупцијата. Од друга страна, подложноста ја зема во предвид склоноста на граѓаните да ги компромитираат своите вредности кои се соочени со тешки животни ситуации и одредени реални состојби, при што треба да донесат одлука дали ќе посегнат кон корупција или не, иако знаат дека може да има некои непосредни последици под нив. Притоа, ако зборуваме за подложност, испитаникот го ставаме во две хипотетички ситуации, односно тој како слабо платен службеник, дали би примил понуден подкуп или во улога на граѓанин кој е во контакт со корумпиран службеник и треба да донесе одлука дали ќе го даде побараниот подкуп. Со тоа што кога зборуваме дека испитаникот ги негира двете ситуации, односно да одбие давање, односно примање на подкуп, зборуваме за неподложност. Доколку испитаникот прифати да даде, односно да прими подкуп во двете ситуации, зборуваме за неподложност, а доколку испитаникот одлучи да прифати, односно да даде подкуп во одредена ситуација, меѓутоа го негира во другата ситуација, зборуваме за мешано однесување. Со тоа што со последните податоци, бројот на лица кои што се третираат како подложни на корупција значително е намален, односно секој петти граѓанин или 19% од граѓаните се представиле како подложни кон корупција, а истовремено се зголемува процентот на оние испитаници кои што имаат мешано однесување, сепак охрабрува фактот дека се зголемува и бројот на граѓани кои што се неподложни на корупцијата. Некако се чувствам како лошиот полицајец во приказната, но некако мораме да бидеме отворени во дискусијата за тоа што навистина представува корупција и колку некогаш несвесно ги перцепираме работите како нормални, но ги сторуваме што може би дури испитаниците во одреден момент и не се ни свесни дека нештата што ги прават може да се перцепираат како корупција или се корупција. Ке се навратам на едно ланско истражување од направено од страна на Призма, кое што се однесуваше на тоа колку пари се сливаат за 8 март, кои што се даваат во како подароци за наставниот кадар. И анализата сумирана на кратко беше дека доколку секој ученик во основно и средно образование даде по најмалку 100 денари за подарок за 8 март на својата наставничка, станува збор за негдека измеѓу 400 до 500 илјади евра годишно дека се сливаат за подароци за 8 март. Рачунете дека вие секоја година правиме збор за минимум од 100 денари. Еве и овие што оние лица што ќе го гледаат овој подкаст, нека си признаат себе дали дале по 100 денари или многу повеќе од 100 денари. И колку пати тоа во текот на годината го сториле, дали само за 8 март или во повеќе наврати. Значи, зборуваме за пола милион евра дека влегле парите, отишле во ветар тие пари за да се купат одредени подароци за наставничките. Никој не го размислува моментот дека подароците од наставничките и не смеат туку така лесно да ги примат, дека има одредени законски обврски кои што мора да ги почитуваат, инаку веќе не спаѓа во тоа во подарок. Така да, многу е битно како се перцепираат нештата. И тука се поврзуваме со одреденото, со другата дискусија која што кажа Јасмина во однос на антикорупцијските политики. Сето тоа се перцепира за тотално нормално, бидејќи системот не ги едуцира јавните службеници за тоа што представува интегритет и што представува реално законска обврска при постоење на некои вакви, условно кажано, подароци. Затоа овие нешта мора да се гледаат заеднички, значи од една страна да се јакне капацитетот на институциите, свесноста за одредени состојби, а од друга страна да се јакне и да се едуцира населението за тоа што представува антикорупцијски мерки, односно корупцијско однесување. Што всушност представува Абсолютно. Корупцијата. Точно. Веќе ми го начна и следното прашање. Ме интересира какви се баш перцепциите на граѓаните во однос на корупцијата. Па, искуството на граѓаните со корупцијата и ставовите што ги имаат кон корупцијата, како и општото политичко обкружување во државата, секако влијат врз перцепциите на граѓаните за корупцијата, односно распространетоста на корупцијата.
Тука може да зборуваме за два типа на перцепции. Едните перцепции се перцепции за изложеност на коруптивен притисок, односно веројатност за коруптивен притисок. Тука зборуваме за тоа кои се очекувањата на граѓаните да бидат изложени на коруптивен притисок и во иднина. И тука зборуваме за поразителни бројки, дека 82% од граѓаните очекуваат дека коруптивниот притисок ќе проложи да постои. А додека само 18% од граѓаните мислат дека изложеността на коруптивниот притисок ќе биде мала или воопшто нема да постои. Земајќи ги во предвид овие бројки, речи се сите граѓани се убедени во перцепциите дека има висока корумпираност во општеството, што може да представува проблем во развивање на антикоруптивни политики и да дава негативни сигнали дека воопшто е можно справување со корупцијата во државата. Дали коруптивниот притисок представува најпластично дека очекувањата за коруптивен притисок е дека ако треба јас да закажам термин за операција, очекувано е дека треба да фатам врски за да добијам термин? Токму тоа. Баш тоа и го представува. Дури може да одиме и подалеко дека системите во кои што е на некој начин нештото легално, се прават на начин да овозможат да некој работи понатаму, бидат предмет на дискусија дали се корупција или не. Ајде да го разложим ова сега тоа прашање, баш да го постави. Односно, дали треба да фатам врски? Дали ние знаеме дека за да се закаже операција на државно, ако одите по редовен термин, ке ви закажат нели мој термин и ке ви речат имаме слободен термин за 8 месеци од сега. Но, ако сакате на приватно да направиме оваа операција, може уште утре. Него системот му го овозможува тоа. Нема никаква пречка, правна пречка нема да го стори тоа. Но дали тоа не е злопотреба на тоа за ние, зашто како граѓани ги даваме средствата? Ние плакаме, секој од нас придонесува во општество за фондот за здравство. Имаме здравствено осигурување. Која е тогаш поентата ако секој од нас отиде на државна, во државна болница да го направи одведеното нешто на приватен на приватно. Односно да даде средства од својот джеп кој што веќе ги издвоил. Тука е значи тоа каде што треба она што да се навратам на претходното дека треба да се јакне едукацијата на граѓаните. Да знаат дека секој месец они од своите буџети издвојуваат средства кои што идат во државава и се распределуваат на одреден начин за ние да имаме одведени услуги од државата на степен на кој што треба да ги имаме. И не треба да се задоволуваме со нешто помалку од тоа или пак уште повеќе да влеземе во одредена состојба во која што треба да платиме дополнително за истите да ги добиеме на нелегален начин, не само на легален. Така. Би сакала за крај да ве замолам за некои препораки кои што би можеле да ги дадете за да промениме цела оваа слика општествена и како да ја подобриме борбата против корупцијата во нашето општество. Никако секогаш се навраќам на три препораки. И колку и да звучат тие едноставни, знам дека за било кој политички чинители секогаш се доста комплицирани да се спроведат, бидејќи тогаш навистина би зборувале за борба против корупција и не знаеме дали некогаш на политичките елити реално им одговара таа борба за борбата против корупцијата. Но првото е тоа, постоење на политичка волја, не декларативна, туку реална, која што ќе се види со мерливи резултати. Не да зборуваме дека ќе се залагаме за нешто, за подоцна да видиме дека ама има одредени пречки, бариери, системски, човечки ресурси, кадар нема и низа на изговори кои што ќе доведат да таа политичка волја негде како ветерот исчезне. Второто е имплементација на законодавството. И кога зборувам за имплементација на законодавството, треба да прекинеме како општество да бараме влакно во сеното, игла во сеното, што би се рекло, за тоа дека не чинат нашите закони, потребни се одведени промени на законската рамка за некоја надлежност да може да се имплементира. Ние во целина, во глобала, имаме доста добра правна рамка. Имаме добри правни постулати кои што може да ни обезбедат реална борба против корупција. Не ги имплементираме. Треба да ги имплементираме. Секоја институција, без разлика дали е една од оние основните во синџирот на институции кои што имаат преце надлежности за борба против корупција, сите институција имаат таа надлежност некако во своето работење и треба да се залагаат на тие постулати за интегритет, преце.
И понатаму, како видиме дека нешто недостасува, тогаш да зборуваме за законски измени, за системски измени, а не само да го милуваме закон врз закон, менуваме една со друга ситуација, реално немаме никакви имплементации и исход од тоа. И третото, она што проверуваше ни целата оваа дискусија, мора да зборуваме за реална казнивост на корупцијата. Значи, очекувањата се дека, најпластично кажано, некој ќе отиде во затвор за тоа што го сторил. И треба да се плаши сторителот на кривичното дело, сторителот на такво казниво дело поврзано со корупција, треба да се плаши дека органите на прогонот ќе го фатат и ќе го стават во затвор. Се додека го немаме тоа, ние им викаме добре дојде на корупцијата. Ви благодарам што бевте дел од овие разговори и што учествувавте на ова важно прашање за граѓаните. Со овие препораки и го завршуваме подкастот Граѓаните против корупцијата. Ќе продолжиме да информираме и да бидеме гласни против корупцијата. Со заеднички напори можеме да создадеме подобро општество за сите.